За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите јагнешко на медитерански начин. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: една јагнешка плешка, една земичка, една кафена лажица оригано, три ловорови листа, една кафена лажица мајоран, 300 грама свежи шампињони, 200 грама конзервирани домати, едно гранче свеж рузмарин, морско оревче, 100 грама ленти чадена сланина, макдонос, четири парчиња тост леб, маслиново масло, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 2 часа и 15 минути. Со нож од јагнешката плешка ги отстрануваме ребрата. Потоа го засекуваме месото за да добиеме рамна површина за ролување. Месото го толчиме со дрвен чук. Го посолуваме. Наросуваме и мелен црн пипер. Потоа го зачинуваме со оригано. Месото го виткаме во ролат за да ги впие зачините и го оставаме на чинија. Лентите сланина ги сечкаме на парчиња. Шампињоните ги сечкаме на листови. Макдоносот ситно го сечкаме. Во тава за пржење на оган ставаме маслиново масло да се загрее. Во тавата ги ставаме парчињата сланина да се пржат. Откако сланината ќе се запржи, во тавата ги додаваме и сечканите шампињони. Ги додаваме и ловоровите листови. И конзервираните домати ги додаваме во тавата. Листовите рузмарин ги кинеме на парчиња и ги додаваме во тавата. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Зачинуваме со оригано и мајоран. Потоа го додаваме и сечканиот макдонос во тавата. Рендаме морско оревче. Промешуваме. Ги вадиме ловоровите листови од тавата. Земичката ја рониме во тавата. Промешуваме. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата од оган. На даската за сечење го ставаме јагнешкото месо. Врз него нанесуваме од филот од тавата за пржење. Филуваното месо го свиткуваме во ролат. Со готварски конец го зацврстуваме ролатот за да не испаѓа филот. Тавата за печење ја ставаме на оган. Во тавата налеваме маслиново масло. Потоа го ставаме јагнешкиот ролат во тавата. За време на пржењето го превртуваме ролатот во тавата. Налеваме половина литар вода. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 90 минути на температура од 180 степени, со повремено преливање со сосот кој месото го испушта. Ја вадиме тавата од рерна. Го вадиме ролатот од тавата и го ставаме на даската за сечење. Потоа го отстрануваме готварскиот конец. Месото го сечеме на коси парчиња. Од едната страна на чинијата за сервирање украсуваме со гранчиња целер. На средината на чинијата скалесто ги сервираме парчињата јагнешко. Ги преливаме со сосот од тавата за печење. Парчињата тост леб ги сечеме на триаголници. Триаголниците скалесто ги редиме од другата страна на чинијата. Ротквичката ја засекуваме во форма на цвет. Со засечена ротквичка врз листовите целер ја завршуваме декорацијата на јагнешкото на медитерански начин. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа и 15 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.